околу 200 луѓе кои што беа наши државени, кои што беа на унгарско-српската граница, сега со организиран превоз се очекуваа да дојдат на преминот Деве Баир. Тие 200 луѓе, најголем број од нив, согласно информациите кои што ги имаме до сега, работеле во ризичните региони во Италија, дел од нив се во Австрија. Точните податоци ќе ги регистрираме откако ќе се интервјуираат на влезот во нашата земја и сите тие ќе одат во групен карантин во касарната во пепелиште на Криволог, кај што се обезбедени услови, снабдување со храна, медицинска поддршка за проверка, прегледи и така натаму и соодветно обезбедување.